Точно колку што траеше пукањето од претходните неколку кадри, 52 секунди беа доволни овде во Брисел, непознатиот атентатор да го изврши своето гнасно дело. Од него загинаа двајца и уште толку беа ранети. Од тогаш до сега помина околу една година. Од тогаш до сега овде, во овие простории, не влегол никој. Ние сме првите поради снимањето. Тоа и не беше единствен атентат во оваа европска метропола. Затоа, веќе речиси редовно, јавноста кај нас, името на Брисел и Белгија веднаш го поврзува со таквото однесување, со масакрите што се случија во оваа земја. Во неа, тоа е познато, има на привремена работа и југословени. Податоците за бројот се различни, но нема повеќе од 22-3 илјади. Како живеат, што мислат, што сакаат? Со дел од нив, за тоа ќе разговараме во емисијава. Ќе разговараме со оние што успеавме да ги најдеме, да ги сретнеме во клубовите на југословените во Белгија или на свеченоста што беше одржана во Брисел по повод 90 годишнината од раѓањето на Јосип Броз Тито. Еве, ова се внатрешните простории на клубот на југословените во Белгија, што се наоѓа во Брисел, а ова е просторијата во која се одигра немириот инцидент, атентатот што беше направен овдека во оваа просторија во времето кога фудбалскиот клуб Црвена Звезда играше еден од своите мечеви во Брисел. Вие веднаш по атентатот, по инцидентот, бевте тука. Накратко, накусе само ако сакате да кажете што видовте, што се случи. Да, ради се од датумот 3. марта, каде Црвена Звезда долазила овде во Брисел да одигра своју утакмицу со Андерлехтом, каде е било сакупљено нормално свих клубова југословенски кои се налазе у Бенелуксу, био е састанак да масовно поодјемо, да бодримо наше Југословене, да им пружимо ипак један дел удела наших југословенских заслуга и така дали, и така дали. И нормално ми смо се договорили да се наѓемо овде око 5 часова. Меѓутим, видите, тај агресор извршио е, хочу да кажем, ипак и нашу малу несмотреност, а и несмотреност полиција, што могу да нагласим тачно, која е била тренутно изолована, односно ние била на лицу места, ушао е унутра несмотрено, отприлике се сумња да е бил јас со еден другом, овде ушао унутра и могу да нагласим да му е требало 52 секунде, 52 секунде да би извршио тај немили догаѓај кој се десио овде, побие луѓе и да се врати на исто место одакле отишао и ушао. Ми, Југословени, могу да нагласим овде, говорим за Југославију, говорим за нас све овде, ми не можемо да сватимо да се тако нешто учини у једној демократској земји овде, наглашувам демократској земји у Белгији, где су не само Југословени, у Белгији нас има негде око 13.500, него и све националности и народности свих континената, тако речи, овде е центар западног европског тржишта. Могу да вам кажем едну ствар. За време Другог светског рата, када смо се борили, када се наши дедови и прадедови чинили то да би одбранили своју земју од окупатора, борили су се и знали су против кога. Имали су оружје у руке, бранеќи своју земју. Меѓутим, овде у цивилизацији ми се боримо не знајући против кога. Не знамо ко нам може доћи и када нам може нешто учинити. Вие веројатно веќе сте планирале и ќе ни кажете што е тоа што треба да го превземете понатаму во иднина за да не доаѓа до вакви немили сцени и како ќе продолжи да работи овој клуб. Слушајте, најбоље би било да најдеме една зграда, да уђемо сви унутра и ми сами да се бранимо, то ест да направимо една екипа која би чувала нас, рецимо, двоје-троје на вратима и тако. Јер некада смо мислили да до тога никаде не ће доћи. Али смо се ово преварили. Сада мислим да треба да мислимо за будућност, да не пропустимо ово што смо до сада пропустили. Желео бих само мало надодати што смо пропустили до сада, да кажем, што се тиће будућности и рада нашега клуба, нашега центра, који не сме да пропадне и нећемо да се повучемо. Морамо још и далје ићи са већим напором и радити. Имали смо састанак координације одбора свих клубова Бенелукса овде са другојма
predstavnicima naše konzularnog predstavništva, odnosno ambasade SFRJ u Briselu, i dogovorili smo se striktno da ovaj klub ovdje, kakav je bio, do sada mora da se autentičnije radi, da se prosleđuju normalno naše strukturne poslovi koji su ovdje nama dodeljeni, jer moramo shvatiti da smo mi ljudi koji smo se prihvatili dobrovoljnog rada i normalna stvar, tražimo sada ipak ljude koji su sposobni da rade. Malo nas ima, ali ipak malo društvo, kako kažu, mala ekipa, ali je odabrana. Imali smo veoma jednu tešku periodu od kojih, vi znate sve te neugodne događaje, tragične, gdje su čak i jedan mladi naš, izvinjavam, Makedonac, koji je igrao fudbal, to je Memedovski, poginuo. I još jedan drugi, pored njega Albanac, to je jedan koji bi otac od osmora djece. To su tragične stvari koje ostavljaju trag, jer jučer smo mi trebali poći na jedan izlet u Luksemburgu, na jedan turnir. Došlo je šestoro na autobusu. Hoću da vam kažem da nije naša aktivnost i djelatnost nije uvijek laka. Nije lako, domovi se rasformiraju, napuštaju, ljudi se boje, mi smo traumatizirani, mi ne znamo do koje mjere će belgijske vlasti konačno jedan put stegnut za vrat taj terorizam, banditizam. Mi moramo da držimo koji put sastanke kriomice kao za vrijeme rata, pa to je neizmišljivo, nedostojno ove civilizacije, na što smo spali za jednu zemlju koja nam je bila najveći prijatelj. Tako da vjerujemo da preko diplomatskih i drugih kanala će doći do shvaćanja belgijske javnosti da je to bio izričiti terorizam, da to nije imalo nikakve blage veze sa politikom. Еве почитувани гледачи, се наоѓаме пред просториите, пред вратата на познатиот Бриселски културно-спортски центар на друштвата во Белгија, на југословените во Белгија, кој на целата јавност во нашата земја е познат од последните информации што доаѓа, непријатни информации што доаѓа од овој град и од оваа земја. Еве во моментов поред покрај нас се другари кои што работеа во едно од тие друштва кои што ги обединува сите заедно овој центар. Тие беа членови на културното друштво на југословените во кој град? Брисел. Во Брисел. А друштвото се викаше Прпарими. Прпарими, тоа е био секција, клуб албански граѓани из Југославија. Велиме дека тоа беше, зошто беше, а зошто не е во овој момент? Што се случи со просториите и со клубот во кој што вие работете? Како што и вие знаете, дека задње време, како што значи и нашите граѓани од Југославија во Деко Брисел, дека су видели дека клубот ја изгорен веќе два пати, значи. И плюс тога, и после задње време, значи, били се значи, граѓани, да ви кажем дека и присилни, да се издекуваат од тај клуб. Кажете, ако сакате, како се случи тој инцидент, кога последниот пат, вториот пат го изгорева, ги изгорева просториите, беа запалени просториите на клубот? Тај инцидент десио се као и сваки на, како да кажем, на онај начин, не могу да најдам израз на начин као сви што луѓи кои се крију, кои не се способни да отворено кажу своју идеологију, фашистичку идеологију и тако дале. И ноќу они се изгорели наш клуб. Меѓутим, тоа нама не смета да во будуќност и веќе сме и сада активни, да заеднички сви народи и народности Југославије кои живиме овде, настављамо свој активни рад. Тоа се веќе манифестира, веќе имамо прве резултате, веќе сме организовали компетиције прије две недели у Амстердаму, каде е екипа, фудбалска екипа и шаховска, наше клуба Прпаримија, учествувала и заузела едно од први места. И, значи, у фудбалу трето место. Сада моментално тражимо нове простори,
i vodim onu bitku, društvenu bitku koja ima za cilj da približava sve naše građane. Ta je bitka vrlo teška kao što je i u Jugoslaviji, znači ona diferencijacija koja se vrši. I ovdje, ali malo specifičnije, i ona se vrši. Znači sad se borimo mi progresivne snage za svakog čovjeka. Ja bih želio i kao sekretar kluba, kao rukovodilac kluba Proparimija, tu da se malo na kritičan način da se našim drugovima tamo da do znanja da bi mogli da nam pomognu jedino sredstvima, što brže sredstvima i informacijama. Recimo platforma koja je donesena za razvitak autonomne socijalističke pokrajine Kosova, ona je nema skoro nigde. Ovaj kongres posljednji Saveza komunista Kosova koji je održan, Rilindije gotovo i nema nigde. Znači, ljudi traže da se informišu. A jedine informacije koje dobiju ovdje, to su iz uličara i razne organizacije koje aktivno deluju ovdje i onda one nas prevaziđu i dok stižu one prave vesti iz Jugoslavije, iz Kosova, situacija se poremeti i ljudi svako beži na svoju stranu ili postaje agresivan ili pije ili neće da bude aktivan i tako dalje. Prva naša zadaća je svega otvoren na klubu, znači, ponovno. Da? To baš smo zborili na zadnji sastanak sa klubovima, znači ovdje u Brisel, Jugoslavija, Franz Prešan i naši. I tu imamo jedan predlog, znači da bi bili svi klubovi u jednu zgradu, primjer, u jednoj kući, u jedan etaž. I tu bi bili, znači, na primjer, jedan odbor klubova Jugoslavija, a plus toga i da bi imali svaki klub, da bi imao svoju prostoriju, znači... Во рамките на таа зграда? Да, на таа зграда, да. Веќе и белгиските власти сосем добро знаат дека ако се влегува во клубот на Југословените каде што беше извршен злочинот, е необходна нивната заштита. Тие ја извршија својата работа и еве веќе се заминуваат. Представете се, ако сакате? Јас сум Скендер Лимани од Скопје, роден во Урошевац, Косово. На кое место сте овде во Белгија? Јас сум во Намир, работам како приватник, имам бензинска помпа моја. А колку долго сте во Белгија? Па веќе 10 години. Има 10 години дека сум дошол, како работник сум дошол и како работник сум јас денеска. А задоволни ли сте од работата, од тоа што сте го заработиле? Задоволен сум многу што сум работил, ама срцето е секогаш празно за тоа што не сум во мојата земја. Што е најголема болест за ние сите кои сме во иностранство. За да ви се олесни таа работа, вие имате практика овдека во Белгија и не само во Белгија, сите што работат надвор од Југославија привремено, да се собирате во југословенските, во клубовите, во кои што членуваат југословените што работат во тие земји. А вие сте активен член, колку што слушнав, во клубот во Намир. Како работи тој клуб? Јас сум председател на школата на албански јазик во Намир, и активиста за клубот. Ние сме работници и работиме тука колико можеме, а најблиските пријатели и другари се со нас во контакт секогаш во клубот или во школата. Сега, ние сме работници, кога имаме слободно време, сме заедно. Кога немаме слободно време, прибидејќи работат луѓето, а за заработката што ми рековте вие, тоа е све за нас мање више. Ние сме изгорени за нашата татковина. Мислите наскоро да се враќате? Што побрго, ако ми се работата таму среди, прибидејќи сум механичар и машините ги имам мој, ако таму најдам плаци за направена куча или дуќан, зашто? Затоа што сум занатлија. Вие само се представивте, не кажавте колку време сте овдека, што работите? Јас сум Иван Булче, роден сам во Имотском, издан Макарски, овде сам из 21 година. А што работите овдека? Сам градовински подузетник. И во кое место, на кое место работите? Шелеруа. Тоа е индустријско место од 50 километар југоисточно од Брисела. И задоволни ли сте досега од престојот овдека во оваа земја? Па досега не сум незадоволен. Снашао сам се како што им наши има многу југословена, тоа и главно добро, не осеќам се лошо.
На кој начин учествувате во работата на клубот на југословените кои што работат во тоа место? Јас сум ова еден, ако могу речи, не волел мене говорите, еден од основача југословенске дополнски школи. После тога исто еден од основача друштва Југославија на подручје Шереруа, кој се и проширило било на подручје Намора, што е било дошло и до звања Друштво Југославија Шереруа Намор, што е баш друго скендер, што смо скупа токовали. И после Намор е направи нихово друштво, кое се зове Абдула Крашница, и фино се било редели нихове просторије, ali nažalost ovaj banditizam koji se pokazao prošlu godinu, pa su im zapalili te prostorije i tako. Sada se malo oklijeva za opravi te prostorije, ali mislim da naši ljudi imaju snagu da se ne stavljaju na koljena tako lako ispred te grupice bandita koji se još ne zna otkuda stižu i gde su. Možda ponekad s nama ne razgovaraju, ali... Što sam primijetio, na primjer, malo prije kod Orce Nikolov, imate strahovito jedan bogat, fantastičan, lijep folklor i nije se moglo naći niti jedne ružne žene, sve su bile lijepe. Tu sam strašno očaran. За време додека ние ја снимавме емисијава, во Белгија гостуваше и културно-уметничкото друштво Орце Николов. Тие неколку пати даваа своји концерти во Брисел и во Изаген, мало градче оддалечено на стотина километри од белгискиот главен град. Во Брисел дадоа концерт за време на собирот на југословените по повод 90-те години од Титовото раѓање. На сите три концерти во Белгија, задоволството во одушевувањето од нивните настапи беше над сите очекувања. Во одушевувањето не би можело да се каже дали беше поголемо меѓу нашите, југословените, или пак меѓу белгијанците. Кога стасавме во Антверпен, дојдовме да го посетиме и клубот на југословените што се наоѓа во овој град. Тоа е клубот Велјко Влаховиќ. Меѓутоа, како што велат луѓето кои што тука ги сретнавме, наместо да ги најдеме повеќето од луѓето кои што доаѓаат кога е клубов отворен, ги најдовме само тројцата со кои сега ќе се обидеме да дознаеме нешто за овие луѓе, за овие работници кои што веќе долго време работат тука. Со нас е другарот кој што е председател на клубот, а како се вика? Моје име е Андрашевиќ Виктор. Вие? Јас сум Андрашевиќ Иван. Како се викате ви? Јас сум Иленко Чеван. Која е вашата основна задача како председател на клубот? Основни задатак е наше клуба е да олакшамо нашим луѓима живот во иностранство, да се окупимо, да се разонодимо, да се забавимо било на културној, било на спортској бази. А дали го правите тоа постојано? То организирамо у принципу свака 3 до 4 месеца годишње нам долази у посет наша културна удружења како што су Коста Обрашевиќ из Лесковца, Иван Годан Ковачиќ из Загреба и
ostalo da ne nabrajam. Da li vi često dolazite ovdje? Pa, skoro svaki tjedan. Sve koja nedjela pojedneš dolazite? A dođe mi subotom i nedjeljom, petkom, kada je klub većinom otvoren. Ako sam ovdje, inače nisam ovdje, većinom sam u Njemačkoj, radim u Njemačkoj, onda dođem u petak, subota i nedjelja, ovdje sam u klubu. Dođem na poziv. Koga dolazite ovdje, kao što obično radite, što pravite? A porazgovaram sa našim ljudima, sjednamo se, igramo šah, igramo karte nekad, pričamo, gledamo televiziju i tako. Vi jeste ovdje kad domar. Da. Vi jeste čovjek od koji što doagja da go otvori klubot, a ostanuvate posljedan koga treba da se zatvori. Koliko pati vo nedelata za 7 dana go otvarate? Koliko pati, da li sekoj dan postojano doagjate da bide otvoren? Ne, mi otvaramo od sredom, petkom uveče od 6, subotom od 11, pa onda dok bude ovdje, pa nekad i do ujutru, bude ovdje pun klub, a onda ostanem do, i do 7 sati ujutru, tako da da u interesi klubu i da mi se sastavimo ovdje, da se našalimo, razveselimo, društveno, prijetno. U ovom klubu nema straha, nema problema, nema šovinizma, tako da jedan klub u Antwerpenu koji je u Belgiji, a čini mi se i u Europi, koji živi bez straha, bez svađe i mi smo mnogo zadovoljni. Koja je najčestita profesija na ljudi koji što rabatat ovdje kao ovaj grad? Ja, ovdje većina Jugoslavena je zaposlena u izolaciji, industrijskoj izolaciji. Ja mislim čak 90% zbog toga što je ta... Kažete konkretno koje je to predprijatije, koja je rabotna organizacija od Jugoslavije? Ovdje je zaposlena, ovdje su zaposleni ljudi od našeg montinga iz Zagreba i oni se isto bave izolacijom, gradnjom brodova, održavanjem fabrika. U zadnje vrijeme ne tako puno kao što je prije bilo, zbog toga što je i Belgiju kao i sve zemlje Europe zadesila izvjesna kriza, ali mi se nadamo da će to proći, da će opet sve da bude po starom. Da li može dobro da se zaravate ovdje? Sad ovisi o ovoj struci gdje mi radimo, možemo dobro da zaradimo. A što rabotite? Isto radimo izolaciji. Većinom nas radi izolaciji koji smo limari po zanimanju i radimo ovdje u tim izolaterskim firmama. I zarada je prema belgijskom standardu jako velika koliko mi zaradimo ovdje. Naprimjer, vi koliko zarabotuvate za jedan mjesec? Pa ovdje u Belgiji 46.000 franaka. To je prevedeno u naše pare koliko je? 4.700.000. Da li... Franak malo pao, pa je sad malo drugačije. Da li ima Jugosloveni koji što vo posljedno vrijeme se vratile u Jugoslaviju? Dosta Jugoslavena se je vratilo, posebno zadnjih godina. Još ih se uvijek, sve više ih se vraća. To je vjerojatno kriva ta kriza koju sam malo prije napomenuo. A vjerojatno i nostalgija vuče te ljude. Većina ovih Jugoslavena koji se nalazi u Antwerpenu su ovdje već desetak i više godina. I ja mislim da im je dosta inostranstva i svega i to je jedan od razloga što se vraćaju. Mislite da kaj ponatamo kje bude tako? Ja mislim da... Da. Thank you.
Koji jezik go nauči najprvin? Францускиот јазик го научив од моментот кога сум овде, а тука сум од својата двегодишна возраст. Овде го завршив и основното училиште и сега го знам францускиот јазик. А албанскиот јазик од кога го знаеш? Албанскиот јазик го знам од пред 3 години. Тоа е од моментот од кога е отворено училиштето Братство и Единство. Кога дојдовме овде, ка слушнавме дека во Белгија веќе си позната како раскажувач, како писател на раскази. Да. На кој јазик најпрвин започна да пишуваш? На француски јазик напишав неколку песни и почнав да пишувам и романи. До поезија е јаком филуме шкрујт романа. Дали сега има нешто изменето во твоето пишување во однос на јазикот, дали да речеме пишуваш на албански? А кодиш кан дрем пред джунхос френге, а ки ме шкрухалалан четар джун? Пишувам на француски, на албански, а кога би знаела некој друг јазик, би пишувала и на него. Што се досега имаш напишано, вклучувајќи го и тоа што си го напишала на француски и на албански јазик? Напишав песна за другарот Тито и други песни на француски и албански јазик. Слушнавме дека имаш и некоја книга напишана, дека во подготовка имаш и друга книга, дека тоа веќе е објавено во јавноста во Белгија. Што е тоа што те преокупира во пишувањето? Зашто? На кои теми најмногу се навраќаш? Кен дежуса еден и тетер ливер да ме шкру. Ме шфар мендиме, ме шфар пуними ке мендуме и бокто пун. Имам замислено да напишам 4 книги за девојчето Анеса. Веќе ја пишувам втората, потоа се разбира следуваат третата и четвртата. Најверојатно потоа ќе продолжам да пишувам и понатаму. Сега имаш околу 14 години, а веќе си позната како пишувач, како разказувач, како писател, на пример. Сети се, ако сакаш, што е тоа што те натерало прв пат кога си започнала да пишуваш? Што е тоа што те натерало да пишуваш книга или расказ? Јас почнав да пишувам бидејќи и многу читам. Многу ми се допаѓа тоа што го читам од писателите. Кога ја напишав првата книга, имав 12 години, но не ми се допадна. Потоа напишав друга книга. Дали понатаму мислиш да го усовршуваш ова што сега си го започнала пишувањето? Мислиш ли дека тоа ќе биде твојата иднина, животот понатаму? Амендан, мелма тутје, ме кет пун ме важду, ела ако ме чен пуна јоте штимит, шкрими. Ќе ја продолжам оваа работа. Кога ќе дојде време за вработување, мислам дека оваа работа нема да ја вршам како своја професија. Шкрујам, а е бојни кетер професионе се шкримтар. Благодарам. Амбасада СФРЕ нам стои уз нас, дае нам подстрек и морално, па чак и материјално, што смо доказали сада у вези ових другова кои су погинули, де се извршили, рецимо, сахрана и тако далје, велика помоќ. Сви наше институција кои се налази у Бриселу и у Белгији, исто тако ođе, су спремне да нам помогну и ми им се унапред захваљуемо. Сви клубови, максимално е учинено преко добровољних прилога и средства кои ће да се дају од наших граѓана Југословена кои раде овде, и тако могу да кажем да је још једном дошло до изражаја југословенска хуманост, и могу да кажем овде испред свих и сматрам да делим мишљење свих наших Југословена кои се налазе овде на раду, да ćemo se maksimalno založiti i slediti i širiti bratstvo i jedinstvo SFRJ uopšte u svetu. Kako se vikate vi? Stanković Milanka. A od kada ste? Živim u Luksemburgu, momentalno na privremenom radu sam u Luksemburgu, inače sam Beograđanka. Pred koliko godina ste udaljeni od Beograda? 10 godina.
Vi ako sakate da se predstavite, koji ste, koga dojdavte? Ja sam Slovenac, rođen sam u selu, zove se Dobravice, to je baš granica Slovenija i Hrvatska. Pred koliko vreme ste dojdeni tuka? Ja sam 24 godine ovde. Na koji način se angažirate da vi bide ta nostalgija da je namalite, da bide pomala, da se čustvujete poveke svoji? Srećavamo se, pravimo si priredbe i tako dalje. I to nas ipak nekako povezuje i to nam daje kuraž za što aktivnije da se radi i da se barem nekoliko ta nostalgija smanji. Imamo jedan divan, eto da kažem, divan život, može da se organizujemo bez ikakvih problema sa iredističke, terorističke strane, mada u posljednje vreme i mi smo malo na oprezi, s obzirom da je Luksemburg jedna mala zemljica, kao što rekao, otvorenih granica, bez vojske, i ipak može da naiđu i sa svih strana, da li iz Francuske, iz Belgije, eto, pa smo u posljednje vreme i mi malo na oprezi. Zato se i evo, vidite kao i danas, možda bismo došli sa autobusom na ovakoj lepoj svečanosti, ali mali rizik i dolazimo u malo hrabri. Ja sam već počeo pripremati teren da je dole, napravio sam na kući kod Splita i pođem godišnjo 2-3 puta, a mislim da neću ovdje da jedem penziju, mislim da ću jest u Splitu. Разбирливо, меѓу луѓето, оние од нашата земја е присутен стравот дури и во секојдневното живење. Но истовремено, јасно е присутно и настојувањето на луѓето, тој страв да го елиминираат, да можат и понатаму мирно да живеат и работат, може би како порано, како пред појавата на атентатите во оваа земја. Веројатно затоа, меѓу сите нив се присутни истовремено стравот и задоволството, неизвестноста и нескротливата желба за нивна сигурност. А во вакви случаи, овој пат, тоа е веројатно засилено, зашто тоа го наметнува однесувањето на дел од луѓето кои имаат југословенско потекло, а живеат и на таков начин се однесуваат во оваа земја. Злочинечки, нечовечки.